Ураз Кајгилароглу е во процес на договор за нов проект за серија. Ураз Кајгилароглу, еден од најдобрите турски креатори на ликови и еден од највредните актери, трча од работа на работа. Кајгилароглу, кој минатото лето ги сними сериите Ершан Кунери на Џем Јилмаз и Уч Куруш на Јапим, конечно ја дели главната улога со една од нашите омилени женски ѕвезди Пинар Дениз во серијата Ловец на Дизни Плюс, потпишана од БКМ Филм. Од друга страна, најавен и проектот со кој познатиот актер, кој е новото рекламно лице на Пепси, се запозна пред новата сезона. Кајгилароглу разговара за серијата што ќе се снима за Стар ТВ од ОГМ Pictures, чиј шеф е Онур Гувенатам. Кодното име на проектот е Чоп Адам. Импресивната љубовна приказна на опседнат маж во серијата ќе биде пренесена на бело стакло. Актерската екипа и режисерот на серијата сѐ уште не се разјаснети. Ѕвездата која ќе го придружува Кајгилароглу во Чоп Адам веќе стана предмет на голема љубопитност.